Ние ќе гласаме за СДСМ и ќе ги тепаме во мрвовците. Скандалозни партиски снимки од ќелиите на затворот Идризово се шират по социјалните мрежи. На видеата јасно се гледа како се собрани затвореници роми, македонци и албанци во една просторија во затворот, а на масата има амблеми и пароли на СДСМ. Имено Јане Тица сподели видео на својот Facebook профил од затворот во Идризово, каде престојува поради убиство на Ромео Живиќ во центарот на Скопје во 2004 година. Еве го СДСМ-овското знаме, од денес натаму сум СДСМ. И со ова видео го поздравувам Заев, Шекериска, Вицето Братби. Од снимките се слуша како тие вела дека се собрале за да ја докажат на СДСМ дека биле многу јаки, силни и дека не се даваат. Од видеата може да се види како говор држи Јане Тица, кој е најзаслужен за преминувањето на ромите од ВМРО-ДПМН во СДСМ, како што се слуша на снимката. Тие на Тица му даваат и чесен збор дека ќе бидат со СДСМ. Му дававме збор и ние сте со Јане Тица. И му давам чесен збор дека де бегаме од СДСМ. И остануваме на тој збор. И остануваме на тој збор и више кидеме дајле. Инаку според просторијата и бројот на затвореници станува збор за петтото крило на затворот Идризово. Откако снимките се појавија на социјалните мрежи, утрината била издадена и наредба за да се изврши претрес на ќелиите за да се увиди дали видеоклиповите се нови. Дека видеата се тазе снимени за Алфа потврди и првиот човек на затворот Идризово. Боби Мојсовски рече дека тие биле снимени вчера, а затворската управа постапила согласно законот. Човекот што држел говор вели бил санкциониран, а од затворските ќелии биле одземени два телефона. Инаку на видеото свој коментар даде и директорот на Скопската зоолошка градина Ѓорѓе Галетановски, кој под постот на Facebook напиша Јане Легендо.